Методи Максимов ќе биде голем адут на Брегалница. Уште на неговиот прв меч во дресот на сините се запиша во листата на стрелци во убедливата победа над Арсими од 4-0 во претходното коло. Тој меч веќе е минато. Фокусот е на недела и мечот против Шкендија во Скопје од третото коло на Прва лига. Максимов вели дека очекуваат исклучително тежок натпревар. Тоа за него ќе значи играње против негов поранешен клуб. Дополнува дека во собликувалната на штипскиот тим владее одлична атмосфера. Шкендија е одлична екипа, го имаат можеби најдобриот тим во лигата. Јас поминав прекрасни година и половина во Тетово. За екипата можам да кажам само суперлативи. Големи професионалци, тоа беше многу значаен период во мојата кариера и многу ми помогна за мојот интернационален трансфер. Во недела очекувам исклучително тежок натпревар. Можеби мало олеснителна околност за нас е фактот дека во меѓувреме тие настапуваат во Конференциската лига и имаат тежок натпревар против Хибернијан од Шкотска. Кај нас владее одлична атмосфера, собликувалната ја краси единство, позитива, другарство и одлична атмосфера. Тоа за нас е голем плус за секој натпревар, вклучително и овој, рече Максимов. Натпреварот меѓу Шкендија и Брегалница се игра на теренот на Фудбалската федерација на Македонија во Скопје в недела од 19 часот.